Почитувани, добра ви вечер на сите. Ми претставува особена чест и задоволство во име на вработените на Регулаторната комисија за енергетика да изразам голема благодарност што вечерва сте со нас да го прославиме овој значаен јубилеј, 20 години од основањето на Регулаторната комисија за енергетика. Навистина, долг период, но кој да беше вчера. Ние, оваа мала група на стручни луѓе, со нашите ментори, комесари од тоа време, ги поставивме основите на регулирањето на енергетските дејности за прв пат во нашата држава. И оттогаш не сопревме. Ние постојано еволуираме, создаваме, се надградуваме, за да бидеме она што сме денеска. Ние сме една угледна институција која е уважана од сите регулаторни тела во нашето опкружување и пошироко. Ние станавме синоним на знаење, одговорност, отчетност. Овој успех на Регулаторната комисија за енергетика, би сакала да напоменам, се должи на максималната ангажираност, големата посветеност, знаењето, отчетноста, тимската работа, почита која имаат и ги краси луѓето кои работат во Регулаторната комисија за енергетика и нејзините членови. Но едно што би сакала да потенцирам, овој успех на Регулаторната комисија нема да беше толку огромен да не бевте вие. Да, вие сте тие заинтересирани страни кои будно не следите, кои со вашите препораки, сугестии, мислења го подобрувате нашето работење. Со тоа сме ние квалитетни, а со тоа и Регулаторната комисија е успешна институција. За крај, на сите вас, во мое лично име и во името на Регулаторна комисија за енергетика, ви посакувам да останете во добро здравје, ведар дух до нашата следна средба. Тоа е до нашиот следен јубилеј. Ви благодарам.